Добро вечер, почитувани. Петок, резервиран терминот за емисијата Импромто. А денеска во емисијата Зашто би зборувале. Ке чепнеме, би рекла, пред се повеќе теми. Еве, најпрво може би ке започнеме со локалните избори, кои што ете заврши и вториот круг, но за пазарењата во Охридскиот совет, што може да очекуваме од новите советници, што може да очекуваме од градоначалникот, што се случуваше на државно ниво, значи нешто околу политиката. Но воедно, мислам дека сето тоа низ призмата од тоа како новинарите известуваат за време на локалните избори, за време на парламентарните избори, каде е новинарството, што може да се постигне со новинарството. Овие теми можам вака во целина, затоа што некако се измешани, значи не зборуваме за една тема туку повеќе, можам единствено вака добро да ги издебатираме и да ги зборуваме со мојот вечерашен соговорник, кој што на големо мое задоволство прифати да гостува денеска во регионалната ОДВА телевизија. Новинарот со многу големо искуство, новинарот од кој што навистина многу учевме, учиме и се уште ќе учиме. Вели Митановски, мој вечерашен гостин. Добро вечер, добро ни дојдовте. Добро вечер, задоволството е сепак мое. Јас морам на почетокот да ви се заблагодарам јавно пред целата јавност која што не гледа за сите совети до сега кои што сте ни ги дали и секогаш отвореноста за било кој проблем да сме го имали од новинарски аспект, секогаш, барем мене, сте ми викале, слободно може да ни се обратите, затоа што колку е да викаме дека имаме некој си искуство зад нас, сепак од поискусниот секогаш се учи. Така да, уште еднаш ви благодарам и отворено, јавно пред сите. Ќе ми биде задоволство. Јас најавив многу теми на почетоков. Некако целта ми беше на почетоков да зборуваме за тоа што политички, значи знам дека ја следите и тоа како политичката ситуација, не само овој период, туку години наназад во Македонија. Поминаа локалните избори, претходно ги имавме парламентарните, драстично се промена сликата во Македонија на владеачката гарнитура, еве сега се пренесе сето тоа и на локално ниво. Оно што е најактуелно во моментов се пазарењата во Советот, значи го имаме, се конституира Охридскиот Совет, но немаме се уште мнозинство. Имаме 11 советници од СДСМ со коалиционите партнери, 10 советници имаме од ВМРО-ДПМН и имаме двајца советници, како коалиција може да се каже, од коалицијата за Охрид, која што е составена од ДУИ од БЕСА и Алијансата на албанците. Е, сега некако се, не можам да речам стравувањата, туку калкулациите, токму со овие двајца советници, кон која група ќе се приклона, дали кон ВМРО или кон СДСМ. А од тоа многу зависи како ќе биде сликата и како ќе се носат одлуките во градскиот совет. Може ли на почетокот за ова политичка ситуација да поразговараме? Се разбира се тоа на што ќе го кажеме, ќе бидат лично ваши ставови како човек кој што е следи политичката ситуација, уште еднаш ќе кажем, на ниво на држава по дел временски период. Па добро, ќе се обидеме, без многу да очекувате, затоа што јас може би следев политиката и повеќе сум запаметил нешто од подавна него од сега. Но сепак не сум надвор од случувањата. И онолку колку што можам да следам, доколку би сакал да сублимирам ова што вие го поставувате околу Советот, би ви го повторил она што пред, мислам, синоќа, некаде го напишав, подпирајќи се на една песна од Сарајево, тешко ми е со тебе, а уште потешко без тебе. Значи, ситуацијата во Советот е, може да се одслика низ овој рефрен, а тоа не беше неочекувано. Дури, ево јас, во албанскиот блок очекував и тројца советници. И мислам дека ако се направи на, што би рекол Груевски, подлабинска анализа, може да се дојде до заклучок дека трите партии на албанците, нека ми извинат, јас ќе ги условам како македонски албанци, може да дојдат до трет советник, а може би, ако ги погледнеме
поништените ливчиња. Може би има. Мислам, имаат онака, условно кажа. Но треба се дојде до сознание каде се и од кого се тие поништени ливчиња. Затоа, колку што ја знам, има многу поништени ливчиња, односно неважечки. На ниво на земјата се околу 55.000, а на ниво на општина Охрид, без Деврца, се ми се чини околу 1200-1300 така. Доколку се види дека половината од ними припаѓаат на ова што јас алудирам, тоа значи дека ситуацијата е уште покомпликувана. Иако е сега доста компликувана, јас тоа би го кажав низ една метафора, низ еден символ. Меѓутоа, јас за жал или за среќа не се сретнувам физички со актерите, но следам она што се објавува низ медиумите, а медиумите објавуваат доста. И од изјавите што ги слушнав, на повиканите, ќе кажам, можам да излечам неколку заклучоци. Значи, не кријат и ВМРО и СДСМ дека преговараат со тие двајца советници, кои еден колега наш ги нарече златна акција. А јас се пошегував, не е злато се што сјае. И останувам на тоа, значи, ако да не сватат погрешно малку, го погледнеме и човечкиот материјал на тоа злато, ќе видиме дека е ситуацијата доста компликувана, доста неизвестна, затоа што и едната партија од поголемите, кои што имаат најмногу советници, а можеше да се случи да имаат по 10-2. Двата големи блока, и ќе беше тоа што уште поинтересно и подраматично. Но ако признаваат нивните кадри, во случајов носителите на советничките листи, не мора се да именуваме никога. Не, не мора да. Ги знаа гледачите. Тогаш малку ме чуди зошто ВМРО би преговарало, зашто би му требало мнозинство во Советот во една ваква ситуација. Значи, не е паметно по мене. А дека не е паметно, најдобро сватил, може би, градоначалникот нов, кој што даде изјава од прилика дека не мора се инсистира по секоја цена на мнозинство, дека не мора во сите варианти да биде сада само најпаметен со своите предлози и така натаму, што се позиционираше како градоначалник на Сети Драген, што е добра порака за старт. И се што стои за тоа, ќе видиме мощен брзо, затоа што, колку што јас имам информации, оние што зад сцената, знаете како е, за секој папа има и папа друг за цената, па и за нашите кандидати. Мислам дека ќе инсистираат СДСМ да има свој преседавач на Советот или преседател. Не би зборувал со конкретни имиња, зборувам за оние луѓе кои што и финансиски застанале зад партијата или оваа партија. Гледачите тоа ќе го препознаат. И доколку се инсистира да СДСМ има, односно коалицијата на СДСМ има председавач, во тој случај мислам дека изјавата на градоначалникот ќе биде малку облажена во смисла на неговите наследувања, затоа што ќе превагне интересот или, дозволете, притисокот да се има преседавач. Јас знам и конкретно и кој ќе биде. Биде дама, да ја поздравиме. И овај, во тој случај, може би ќе се доискомпликува, но како и да е, дури и да остане
со лабаво мнозинство, како што најавува овај професор Јован Стојановски, јас тоа би го подржал. Би го подржал, бидејќи време е, после се, брзо ќе дојде расчистување во ВМРО ДПМН, нека одговорността отиде према тие што го раководеле, што ја раководеле таа партија, што ја употребувале и злоупотребувале. Судовите се тука, кои ќе во крајна инстанца кажа што е што. Не пледирам за да се заборават грешките и пропустите, бидејќи имаше стварно лоши ситуации. Многу луѓе настрадаа во затвори, многу семејства, судбини им е предодредија некаде луѓе. Така да судот да ги равчисти тие работи, партијата да се равчисти со своето лидерство, а ние како граѓани сепак да тргнеме поствотено во еден нов почеток, затоа што јас и денеска пишувам, ако и натаму се држиме кој почна прв и така натаму, тоа е еден магепсан круг од кој никој пат нема да излезе. Така. Пазарење има, значи се уште има во Советот. Еве помеѓу коалиционите партнери, каде ВМРО Народна партија, значи како партија, има еден советник, чинам во склоп на СДСМ, така во тој во тој избирот 11. Така, во тој избирот 11. Тој ќе биде таму. Така да тој не е тема. Барем според мене. Но последните податоци говорат дека има дури и барање на поддршка, сада само бара поддршка и од ВМРО да помане од советниците за да поддржат кандидатот за председател, кој што го имаат како алтернатива. Мислите ли дека може да дојде до ваква поддршка и соработка? Не верувам, од она што го слушав од представникот на ВМРО, од изјавата на координаторот, носителот на листата. Носителот на листата, кој што е и председател на локалниот комитет. На општинскиот комитет. Така, на комитетот. Тој не кажа такво нешто. Колку што јас го сватив, тој кажа соработка најави по одредени прашања. Во интерес на Охрид, толку значи, така, паметно беше тоа. Значи, оному каде што се интересите на граѓаните, ние ќе оцениме, некаде ќе подржиме, некаде ќе опонираме и така натаму. Што за мене е добра опција, зашто да не. И таа се вклопува и во концептот на градоначалника. Така. Што е со соседна Струга? Струга имавме гласање во вториот круг. И покрај приговорите кои што беа поднесени, Државната изборна ги одби сите. Сега има рок, нели течат роковите на жалби. Имаме кандидат од редовите на ДУИ, значи повторно се враќа Рани Смерко, кој што се уште не е назначен или официјално се дека не поминат овие рокови на жалби, но сепак и во градоначалник на Струга одбиени се ги одбија сите, но течат сепак, мислам, некои рокови за до судовите. Добро, гуруме градоначалникот на Струга. Се очекуваше ли вакво нешто во Струга? Двајца бивши градоначалници беа во трка. Пред да одговориме на тоа прашање, малу јас може би направим забуна околу папата, поголемиот папа за официјалниот папа. Тоа ќе кажам преку една досетка, да речеме, зајакот предизвикувал поголеми од себе си на двобој и излегла лисицата, зајакот е направил парче. Што е чудно. Излегло волкот, зајакот го прави парче. Што е пак чудно. Излегува мечката и вика да не има уште некој против мојот кандидат. И не се јавува никој. Се одиме на Струга. Мислам дека Струга беше во една позиција, гласачите, во која што на некој начин бевни и ние во Охрид како граѓани, зборувам се како граѓани, да се определиме за, може би, помалото зло. Може би, ние не толку колку стружани. Да речеме, да не ме сватат погрешно, ни едната, ни другата страна. Кандидатот на ВМРО ДПМН, на нивната коалиција, кој што ни крив, ни должен беше исфрлен во последен момент,
да ја спасува ситуацијата, бидејќи тие мислеа дека Бакрачевски сепак ќе прифати, иако ние кои што пишува, одавна пишуваме дека нема да прифати. Пред август се знаеше, да, дека нема да биде. Малкумина секој што би рекле лош збор од човечки аспект, занимниот кандидат кој што изгуби, но ете изгуби. Значи, прашање на пошироки околности, на промена и така натаму, која што тој може би лично не ја предизвикал, ја предизвикале во неговото горско началство горе, но ето последиците ќе ги носи тој. Мислам дека во од овој аспект во подрастична ситуација беше села, кој што, ево ја не крием, бидејќи не е наш, не гласаме, нели? Мислам, наше не сме гласале. Так. Јас и сега би со полна одговорност би кажал дека села беше далеко подобар кандидат. Но, изборите се помалку и прашање на емоција. Сила на вистина беше подобар кандидат, но граѓаните заборавија што се во негативна смисла направи Мерко, додека беше градоначелник, и понесени од изјавите на села, кои што беа доста заразени, да кажам, со национализам, и гласаа она како што гласаа и го казнија. Го казнија како ебо да кажам, помало зло, иако го наградија по мене, по големото. Но тоа е така во политиката. Тој што не може да го разбере, нека оди во манастир. Политиката е валкана работа и од ден на ден се осведочуваме дека политиката е постара во занаетот и оно и другиот, најстариот занает. Така што ето, се очекуваше. Нажалост, се очекуваше затоа што јас кажав, кога пишув дека села на некој начин се само победи. Толку така ви беше и насловот, да. На вистина села има право за некои реакции. Јас го подражувам. Тука имаше грешка во чекори од лидерите. Може би тие во случајот на села научиле тактика, но не и стратегија. А стратегијата е нешто повеќе од практиката. А за стратегијата треба нешто повеќе од искуство. А нашите лидери со секоја почит за нив, сепак се со недоволно искуство. Така, уште најгладко ќе го замолам пред да преминеме на она друга тема, да речам, за на ниво на држава да прокоментираме. Последно се калкулираше со некои изјави дека може би ќе има повторно предвремени парламентарни избори за да се зацврти мнозинството на владеачката партија, така да нема ни тука калкулација со пратеници овој пат. Последните изјави на премиерот беа дека нема да има такво нешто, туку дека доволно стабилно и цврсто се чувствува на политичката сцена и дека нема да дозволи да има повторно предвремени парламентарни избори. И некако многу ни зачести е избори, без, покажаме како многу силна и богата држава, нели кога имаме толку многу избирачки да. Циклуси. Да. Тоа го уведува како прагма Груевски и Ахмети во 2007-2008 година. И јас бев пратеник. И јас бев, може би, последниот дискутант во 12 часот на полнуќ по таа тема, со тој мајски договор. Јас тоа што го кажав таа ноќ би го подпишал и денеска. Затоа што тие, мислам, тие... Ахмет инсистираше на тоа, Груевски го прифати и мислам дека направи голема грешка. Затоа што влезе во една шема победник со победник, која што му се удри од глава. Овие дена кинескиот лидер, кој што израсна во трета величина во Кина, во попоновата историја. Јас сум ја имал таа среќна можност два пати да видам тамо по две недели и поприлично да научам, иако и 20 години се малку се научи за Кина. Да. Но ето еден прв печаток.
Тој вика, ако кога ќе ја закопчуваш кошулата, промашиш едно копче, или на стартот првото го промашиш, тогаш сите наредни ќе бидат грешка. Мислам дека Груевски играше така. Секоја грешка го водеше во нова грешка, во нова и во нова, и заврши онака како што заврши. Од друга страна, локалните избори исцртаа една нова стратографија, политичка, на теренот на цела Македонија, и поприлично го зајакнаа Заев. Иако може да дискутираме за нијанси, кога јас зборувам за лидерите помлади и така натаму, јас лично имам голем респект кон него, кон неговата храброст, кон она што тој го издржа како печат на челото во промените, но мислам дека во изборите меѓу двата круга сепак не требаше да ги направи некои потези што ги направи. Преска мислев на тоа кога е во прашање села, затоа што села исто така му е коалициски партнер, не дека ќе му треба сега до степен да ја распори владата. Но од таја страшна, од црниот четврток, има информации дека села и како личност се жртвувал за да помогне во спасувањето на Заев. А целото сценарио беше да се убие села. Тие што, таа орда што влезе натре, за жал нивна за наша среќа, мислеше дека е тој завршен. Инако, по моја информација, ако тие мислеа дека тој не е завршен, ќе се вратеа по некој друг. А другиот знаете кој ќе беше. Значи, изборите го зајакнаа Заев. Тој сега ќе нема проблем со мнозинството, затоа што веќе двајца пратеници, еден од групата на села, не од неговата партија, тие беа три партии, веќе е независен. Има еден од кај Стефчо, веќе е независен. То се двајца кои што би го искомпензирале повлекувањето на села, но јас не верувам дека села ќе се повлече. И покрај тоа што му се направени ситни неправди, затоа што и странскиот фактор нема тоа да го дозволи во оваа ситуација, а мислам дека и села ќе биде прагматичен, ќе ја свати и тој својата грешка. Се едно дали Заев отишол во Струга или не, мислам дека немаше македонци да гласат за него. Дали биле повикани за друг или не, а беа повикани, и да не беа повикани, немаше да гласат за него, така да тоа е негова грешка, и тој треба си се соочи со таа грешка, и да тргне натаму, а дека ќе биде така, мислам дека може да се прочита од изјавите на Таравари, кој исто така има забелешки на својот премиер. И исто така јас мислам дека до некаде го право. Добро, секогаш имало ќе има и незадоволство, нели ќе испливуваат многу работи? А за ова вие што рековте за нови избори, мислам не. Да не останеме должни кон гледачите. Мислам дека кај нас сеа нема услови за нови избори. Заев мора да испорача резултат и пред домашната, и пред меѓународната јавност. Сега јавноста очекува оние ветувања кои што беа дадени за време на кампањите да се реализираат. Но кога смека ветувањата... Јавноста е веќе критична према СДСМ и Заев, затоа што објективно направени се одредени кадровски лупинзи до сега. И мислам дека Заев треба тоа добро да го изанализира, да види каде погрешил, да се врати, да ги поврати симпатиите кај граѓанството, особено кај еден дел од граѓанството на албанците, затоа што Заев исцртува нова карта на меѓуетнички план. И мислам дека потезите негови измеѓу двата круга разочараа доста албанци. Кога говорам албанци, а не говорам како гласачи, него не од оној интелектуален круг кој што јас го познавам, го читам, се слушам и така натаму. И мислам, тој сега треба да побрза тоа што го пропуштил да го поврати кон албанците.
И зашто да не да исправи некои грешки? Луѓе сме, нели сите сме од материјал направени човечки. Тој веќе кажа дека двајца негови високи функционери се под истрага, сите ние помислиме дека се и министри. Не ја прочитам недобро изјавата. И мислам дека ова што јас го зборувам, а и што многу други го кажуваат, и аналитичари македонци, и аналитичари, да речам, албанци, дека тој брзо ќе го осознае и ќе го исправи. И нема воопшто да дојде до нови избори. Кој беше вашиот став за изборите, нели, кои што помина, и парламентарните ги чепнавме, но и локалните, но од аспект на новинар и од аспект на сите оние колеги кои што ги имаме во моментов, а ги имаме многу, ги насловувам сите колеги, но нека ми опростат, не се сите за да се насловат со името новинари, затоа што премногу се брза со одредени информации, премногу се земаат за право да се критикува и со недолични зборови да се критикуваат одредени политичари. Сепак, се тие политичари сме ги изгласале, значи, кои да биле не смее да ги ословуваме со такви, да речам, имиња, недолични имиња за војавност, нели да се пласираат. Во денешно време сликата е повеќе него текстот. Значи, премногу брзо со интернетот се шират сите тие видеа, фотографии и повторно ќе си земам за право да кажам, недолични фотографии на министри, дали некогашни или сегашни. Значи, каде е новинарството во моментот кога станува збор политиката, а истото се однесува и на другите, нели, теми од секојдневието. Политиката е земам еве како пример. Има ли професионални медиуми и новинари во моментов? Не знаете што. Новинарите, како медиумска заедница, не се паднати од Марс. Тие се производ на една атмосфера, не на политичка и обшествена клима, која што за жале создаваат политичарите, а новинарите се само една преволжена рака. Кога американскиот сенатор Маккейн изгуби на изборите, ми се чини дека беше од Обама на првиот мандат, истата вечер изјави: до овој момент тој беше мој политички опонент, од овој момент тој е мој претседател. Токму така. Тоа е. Значи, ако ние дојдеме до една таква политичка култура, и јас си зедов право на првите сигнали во Охрид да направам колумна дека политичката нормалност се вратила во Охрид. Повод ми даде за тоа однесувањето на поранешниот и сегашниот началник, начинот на кој што... Примопредавањето на функцијата беше на највисоко така, ниво. И јас тоа го поздравив со една колумна која што најде на пласман во македонскиот простор, медиски. Е се за ова, нажалост... Дали брзањето за да се биде прв, за да се донесе ексклузивна информација, фотографија? Што, јас сум ги минал сите фази во новинарството, од фабрички новинар на во наводници во Отекс, до својот Олимп во Тањук, така, каде што сум завршил со статус на уредник на агенција, не во агенција. Малку ми знаат, нека не ми биде ова примено како фалба, но тој статус го имаше, го доби пред мене само Зоран Дограмаджијев. Никој друг од македонските тањуговци. Значи, наша девиза беше да се биде брз. Но никако, ако не се тоа провери. Да не се провери. Значи, брзо да, но проверено. Во тоа време наше важеше правило два извора. И уредниците не дозволуваа да помине вест, доколку таа не е потврдена од два избора. Исто така, во наше време немаше... Ама на памет некому да му падне да каже дознаване од наши извори. Ќе ви окажам еден пример што вие може би ќе се присетите на лична судбина. Ако ти пишуваш за Рајка, нека бил нападнат од Петка, на било кој начин, ти мораш да опрашаш и Петка. Иначе си едностран. Важеше тоа кај нас. Но сега во Охрид, да речеме, обично атаката е против порталите кои што се на вистина пижама редакција, еден човек кој што нема врска ни со јазик,
niti su rečenica, niti su leksika, niti su logika, ništo. Napravil портал, preko Facebook крева и така натаму, и се бидејќи читачката публика не е таква, ги чита тие работи. Нажалост. Вие да напишете дека некој ето удрил некого на еден невообичаен начин, значи хроника црна, ќе биде почитана од некој што академик, да така, речим, добил награда или... Добил награда, макар и Нобелова нека. Так, так. Значи, тоа е едно старо правило. Обично му се припишува на нашиот славен колега Черчил, но не е тоа на Черчил. Тоа е на еден пред него уште, може би, едно 50 година, години собственик на медиуми, кој што кажал не е везда куче касне човек, туку човек да касне куче. Е, сега ние дојдеме до таа фаза, тоа да биде најдрастично и кај нас во Македонија. Но тоа е тоа, јас не сум задоволен од тоа. Ево, вие кажавте на почетокот што ми прави задоволство дека се консултирате, но малкумина се консултира, сите мислат дека се најпаметни, затоа што се изместија некои вредности. Да речеме, и јас, за да стасам до тоа што сум стасал, како свој Олимп, што викам. Па јас сум минал 30-40 години до тоа. Како производител на вести и други нели, производи медиски. А вие имате сега некој кој што, ето, може би да има фейс или не знам што, влегува, станува водител и народ го слуша, гледа, и така натаму, во меѓувреме станал и доктор на науки, се да не зборуваме за кој, и така натаму, па потоа се врзал со началникот, па потоа сам признава до каде е донесол телевизијата, да не употребуваме груби зборови, и така натаму, вулгарни, но тоа, тоа, се, моја утеха е што јас сум бил во вечер во времето на еден Мирко Миронски, поим во македонското новинарство, или во времето на Михајло Шарановиќ, поим во југословенското новинарство. Значи, оно општо правило треба да не биде секогаш нели да се провери информацијата, тоа барем сме го учеле ние и многу често знам да кажам подобро да не имам како информација отколку да уништам некоја судбина, затоа што во случајов нели кога ќе се оцрни некој сепак и фамилијата и сите околу ја понесуваат таа тежина, значи не е само до личноста која што е прозвана. Но, еве, сакам во овој втор дел на некој начин од емисијава да спомнеме за тоа и каде е Охрид. Значи, она убавата страна на новинарството и колку новинарите можат да допринесат или да помогнат на локалната власт за да се продаде Охрид на некој начин, да се донесат повеќе туристи, да стигне информацијата за тоа каде е Охрид и кој е Охрид кај останатите медиуми. Дали ние сите ние соработуваме со одредени медиуми, дали од нашето соседство или многу подалеку. Дали и колку Охрид ги искористил овие можности до сега? Предмалку, кога зборувавме, многу бев податок и ми натеравте да размислувам на тоа. Ми кажавте дека многу државници, многу политичари, многу глумци, многу познати светски личности поминали низ Охрид, а за жал, Охрид како град нема архива од скоро ништо. Тоа имаме само последниве години кога нели со дигиталната техника се става на интернетот. Но, оно што поминало предходно, може само да се сеќаваме дека поминале низ Охрид. Од еден Чарлс, од ред други познати имиња светски. А ние кога го направивме порталот Импрес, Импрес, лого беше брзо, точно проверено. Така. Не случајно. Тоа лого после го задоја многу така, по-сериозни медиуми од нас, меѓу другото и ТВ24. И долго време ТВ24 емитуваше со нашето лого брзо, точно проверено. Околу Охрид, за наша среќа и за среќа на градот, од призмата на ова вие што говорите, како повиканите институции немаат слух да го искористат тоа богатство што го имаат. Добро е што Охрид има развиена медиска заедница.
Бројчано може би не колку штип и битова, но квалитативно и од оно што се гледа во етерот, Охрид е на второ место по Скопје. По застапеността, по тежината и така натаму. Е сега, да бидеме малку скромни, тоа не е наша заслуга, е и наша. Но пред се е тоа заслуга на амбиентот, на Охрид. Така. Јас до сега сум објавил две книги како хроничар на Охрид, сега ја спремам и третата, но не ми даваат колегите од Скопје да ја довршам. До сега Зоран Андоновски со Мета, сега Бранко Геревски со Плюс Инфо. Ме преокупираа дневно и не можам да ја завршам. Среќата на Охрид и на нас е во тоа што нас Охрид не гради, настаните не градат. Ние не би биле тоа што сме, ако не е Охрид. Со својот амбиент, со својата привлечност, со својата позиција во обшеството во Македонија, како прв културен летен центар, па и политички летен центар и така натаму, прв туристички центар. И сега тука доаѓаат, поради Охрид, меѓу другото, не поради нас, многу се одржуваат настани познати, светски личности доаѓаат, кои што нас не, како да ви кажам, не вивнуваат, не вивнуваат меѓу колегите во медиумската заедница, ако знаеме вешто да го искористиме тој потенцијал. Да речеме, тука доаѓале личности се до принцот од Велс, првиот престолонаследник на кралството, островското кралство, нели? Јас сум имал прилики тука да се среќавам со првиот човек на Светската банка, Вулфенсон. Од естрадата, може би, малку мина знаат, затоа што тоа никој не го искористил. Неоми Кембол и така натаму. Сите околни државници, по линијата на функцијата што имав после во владата, па и патував овај. Бе во посета на сите околни земји, да речиме. Со Бериша сум бил нешто повеќе од соработник. Со Киро Глигоров исто така. Сум бил во позиција да го следам последниот самит од тој патувачки театар, ние го викавме, кога председателите на председателството на републиките од Југославија доаѓаа во Охрид. И последната се одржа, јас колко што се сеќавам, пресот беше во таа голема свадбарска сала во Инекс, кога Туѓман ја напушти средбата, веќе имаше убиства во Хрватска, останаа другиве и после тоа настана раздорот и дојдоме до крвава пресметка војна, до 300.000 убиени, неколку милиони раселени и така натаму, за среќа Македонија. Од тоа избегна поради среќата што во тој момент го имаше еден Киро Глигоров, кој што ево јас ќе кажам една досетка негова за јавноста, кога ми се чини генерал Аджич се збогувале, му дал кафе и му рекол од прилика дали на вистина вие ќе дозволите се во ова ние што сакаме да го однесеме без отпор, а однесува до штекери. Штекерите ги корме. Киро му рекол, вие само замините, ние ќе ви почестиме и со сиктер кафе, земајте се што носите. Сето тоа ќе го направиме, само луѓе не можеме да повратиме. За жал, другите ја немаа таа среќа да имаат визионерот Тојков и завршија она како што заврши. Така, како ви спомнавме и познатите личности, нели, ќе ви навратам наназад, значи години. Го спомнавме принцот Чарлс дека беше тука.
Малку не наверувам дека се сеќаваат и зошто беше дојде, мислам дека канцеларијата тога се отвараше на... Имаше една канцеларија во Пазарот. Кај градскиот пазар, така. Зад која што стоја британците. Британците, така, и токму... Ранко ми се чинија водеш, колку што се сеќавам. Па, пред години беше. Значи, споменавме Наоми Кембел. Кои се други поминатија да не ни знаеме дека биле во Охрид? А вие сте ималете можност да ги... Може би да ги интервјурате или да ги фотографирате или да пишувате дека дошле во Охрид? Па јас имам во мојата лична архива поприлично. Ги чувате сите? Текстови. Така. И фотографии кои што ги немаат институциите, доколку некој ми се обрати, би им ги дал она што јас имам. Да речеме, јас имам фотографии за, ево, за стручки вечери, кои што дирекцијата ги нема. Так. Имам фотографии за Глигоров, кои што кабинетот негов ги нема, но бидејќи тоа ми се пријатели во Скопје, фондацијата Глигоров ќе ги добие тие работи од кај мене, бидејќи Живко Кондев, мој пријател, беше шеф на кабинет и сега ја води фондацијата. Од другите славни личности, јас некој наведов, па, мислам, нема некој од Југославија, дали бил актер, дали бил политичар, од Европа, од светот, од соседството, што тука не дошло. За жал, обштинските власти требале сето тоа да го собираат. Да го собираат и да... Да се прави една голема архива. Па, да се прави имидж од тоа. Ево, да речеме, во светот. Ми се чини Лјупчо Патче од Далга го користи. Во светот, кај да појдете во некој од мен ресторан, ти е држан на зидот кој се ги посадил. И по тоа се мери. Се, не по тоа, и по квалитетот на храната. Не, али сепак, ние сме едно такво потрошувачко обшество, особено американското обшество, и таму многу на луѓето делува ако бил тој и тој. И луѓето се идентификуваат со тој и тој и сакаат да бидат дел од тој и тој, ако ништо друго да седнат на истата маса на која што седел тој и тој. Или тоа не е ништо чудно, не е ништо лошо. Мислам дека се уште е време да се... Ево, јас ќе дадам еден предлог. Има во Охрид само едно место, ми се чини Орце, кој што може, кој што ги работи оние старите касети. Што не беа дигитални. ВХС касети. Као ленти. Так. Се уште има време некој тоа да го искористи богатство. Да речеме, јас зачував нешто од Радио Охрид од 80-тите години, кое што е на оние ленти од магнетофони. Ухери ги викам не ние. Многу теже, 30. Так. И да се најде некој што тоа ќе го симне. Мислам дека Милчо има нешто симнувано од Радио Охрид. Па се што ние чуваме на некој начин, ништо ја чувам приватно, што јас сум правил разговори, да речеме, што викаш ти славни личности или познати. Јас чувам еден разговор со Глигоров од сат и пол, од два сати, само сабота беше. И викам на емисијата во сабота со вас. И од други, и од други. Јас чувам да речеме, бидејќи сум во телевизска куќа, ќе ви кажам едно име од југословенското славно новинарство. Политика беше најславен вестник во тоа време на Балканот, на браќата Рибникари. Сега е нешто друго. Сега е. Нема да помнувам име, ама ќе кажем Ала Срјан, Керин, медиум. Во една прилика ми се чини дека беше Тихомир Илиевски. Во тоа време имаше секретари за информација во владите стари. Значи, републиките си има не министри, туку секретари. И Милчо наш бил секретар за информација, ми се чини. Балески. Так. Еден од нашите учители. Тихомир Илиевски, така ми бил пријател, и побара една недела да му бидам домаќин на Предраг Милоевич. И сега јас имам снимката од тој разговор со Милоевич, имам и фотографија.
И сега на прв поглед за младите генерации, може би и за вас, е непознат. Но Предраг Милоевич во тоа време беше единствениот новинар жив, кој што лично како дописник на политика го следел процесот против Ѓорѓи Димитров за палењето на Рајстагот. И во мојата таму снимка стои како Ѓорѓи Димитров, кога го навредиле како Словен, а тој бил храбар човек, им кажал да, но ние кога имавме јазик и писменост, вие не зборувавте на германски, освен со конјите во шталите, затоа што ви беше нобол да зборувате француски. Е, се ти да му кажеш тоа на еден Геринг во очи. Си е нешто, наистина. И да имаш човек кој што тоа бил тука присутен и од тоа направи извеште за политика. Зборувам за предвојната, нели? Пред Втората светска војна. Так. Јас го имам тоа. Нека повелат архив ли, поисака, општина ли, јас тоа ќе им го дадам и како текст, и како фотографија, и како запис тонски. Так. Не можем, еве, пред крајот на мислијава да не замолам еден совет до сите они кои што сакаат да се занимаваат со новинарството. Нели како ќе се почне, така ќе се продолжи во иднина. Значи, основата и почетоците мора добро да се проценат како треба и како е правилно. Знаете што? Јас сум во новинарството од своите, ево, јас одам према 70 години, барем 55. Значи, од како го викам, не, мислим, Јужен Бран. Аха. Од Јужен Бран во гимназија, гимназија, со Зоре Патчева. Ево, да ја поздравим. Професорката во македонски. Да ја поздравим, Зоре Патчева. Од која се научив. Така. И вие? Да. Ми беше класно. Па јас кенејзе матурирам. Аматурска. Средношколска матура. Так. Значи, од Јужен Бран, па преку студентски, млад борец и така натаму. После да не ги редам сите, нис кои сум минал професионално, вечер, Радио Охрид, Тањук и така натаму. Мија и во Мија сум бил исто така. Но, и кога сум бил надвор од политиката, јас викам, ова е од новинарството, како излет мал во политиката, тој е околу 5 години мојот излет. И од сега ше наспех бил навистина непотребен. Јас сепак бев со новинарството. Да речеме, кога јас го презедов Министерството за информации, јас сепак бев со новинарството. Таму работев на министр, овај, билтени и така натаму. После јас го, тоа го ревидиравне на агенција и така натаму. Па увидовне на крајот дека и како агенција веќе нема во светот министерства. Ми се чини дека се уште ги има во Грција, можда во Турција, можда во Романија. Сега веќе не верувам и во Романија. Кога јас одев во Романија на една министерска конференција, се уште имаше министер. Ми се чини дека и таму нема, но мислам уште има во Грција. Тоа не е примерено за новото време. И јас исто така имам забелешка на она што се прави во владата преку министер таму за задолжен за информатичко. Не знам зашто е за информатичко општество. За... Не за информатичко општество, тоа е друго. Него. Има еден има министер, бидејќи реков на колегите нема да ги спомнам, во самата влада кој што прави некоја служба за информирање. А како преслужба, мислете? Знаете за кој колега зборувам? Водител беше во еден национален медиум и која сега е димензионирана на повеќе од министерство. Па јас министерството за информации кога го затекнав беше од 30 на луѓе. После го сведовме уште на помалку, па на агенција и на крајот видовме дека нема потреба за агенција. Сега да се прави еден апарат таков во овие услови на техника, информатика и така натаму, мислам не е примерно, не е добро. Мислам дека тоа брзо ќе заврши како неславен обид. И како да ви кажам, овај, ево пак да го спомениме Черчил, тој кажа, добро е новинарството како занает, ама ако брзо го напуштиш. Али ако не го напуштиш брзо, тогаш не го напуштај до крај.
Но влегува под кожа, тука што правим. Тоа е една чесна. Не може да се оддалеч. Една чесна, една тешка професија, која што не ти дава мир. Јас, кога сакам да ја споредувам, ја споредувам на некој начин со селски лекар. Баш. Лекар што е на село, да речеме. Достапен 24 часа. Тој е 24 часа достапен. Тој и кога ќе оди во пензија, не може да каже, не доаѓај да ти препишам так лекарство, затоа што јас сум во пензија так и така натаму. Ево, ние имаме примери, да речеме, мојата матична, да ја поздравиме, Светанка Гашовска, ми е и школска другарка. Значи, јас сум 3-4 години во пензија. Та е уште активен лекар. Само треба се честита, ништо повеќе. И се, јас сум во пензија, ама во деловно наследство, па не сум во пензија. Так. Јас како пензионер сум имал, да речеме, во Утрински вестник, 6 прилози. Во еден ден, и тоа не е вестнички, него прилози. Добро, еков на градот ни го возможува. Тоа сум го имал само во вечер, како допусни на вечер. Так. Секако градот, да завршиме, бидејќи вие ме прашавте, значи, на станите го создава новинарот и амбиентот. Јас сум пишувал на повеќе места. Кога е обратно, тоа завршува трагично. И јас спомнувам два примери. Еден пример е бразилски, како новинар, собственик на мала телевизиска куќа, не од вашиот фобе, вие сте веќе голема, она на почетокот што почнуваме, прави злодела до убиства, за да прави истории од тоа. После тоа му се припиша на еден мој колега од Кичево, многу драг пријател, кој што наводно се уби во кофа, што е тоа невозможно. Меѓутоа, факт е дека барем судски, тоа што тој, условно да речеме како убиец, го пишуваше како извешта и својот судот, ето судот вика дека пишува за себе си. Јас и денес не можам да верувам. Може би ќе поверувам дека нешто направил, али дека се удавил во кофа, дека намерно убива за да пишува истории во Утрински вестник. Ова што го кажавте, значи само покажува дека професијата новинар е тесно поврзана со сите институции. Така, тесно поврзана. Да. Многу работи ги знаеме што некогаш не ни даваат ни мир. Так. Тоа е факт. Со многу тие политичари, многу од јавниот живот сме некогаш и многу поблиски него семејни пријатели. Многу работи не ги кажуваме, многу работи па некогаш заобиколено ги зборуваме. Значи се до тоа е тежина која што ја влечиме на себе. Бидејќи ја тоа кажавте дека верувате, мој совет е сепак да се има дистанца. Така. Со луѓето од политиката, затоа што професијата е таква, по начинот на истражување и може би близка со полиција. И се ни еден истражувачко новинарство. Полицајец, ако му каже, знаеш што, јас грешив, убив човек, ама ти држи го во тајност. Ти кјути. Нема шанса. Така. Исто и новинар. Не може да дотре. Знаете што? Ова ја кажав, ама го офреков ја кажав. Сепак, не може да дотре, така што по-добро е на дистанца, а инаку добро е да се има контакти. Ево, јас ќе ви кажам. Мора да се има. Оријана Фалачи, да велеше. Ти си онолку новинар, колку што имаш телефонски броеви во твојот тефтер. Оправе ли нешто друго сега? Знаете. Нешто друго е што е соодветно на времето. Сега никој ние тефтери неаме. Да. Но имаме други алатки со кои сме на контакт или треба да бидеме на контакт. Но да се има што повеќе контакти, што повеќе броеви на тефтерчето, но никако да се премине на таа тенка линија. Сепак. Дистанца. Една мала дистанца. Така. Оваа тема е многу, многу, многу обширна, нели? Почнавме со политиката и ве завршивме за тоа што е новинарството и колку треба да не раководи, колку ни влијае и во приватниот живот, за жал. Новинар нема работен ден,
Нема одмор, нема празник, новинарот е секогаш новинар. И уште еднаш не би добро да завршиме со она да се внимава што се пишува, затоа што еден напишан збор може навистина да уништи нечи живот или судбина. Апсолутно. Треба да се внимава. Три пати да се провери, еднаш. Да не се брза по ексклузивитет или по ексклузивни информации, треба, откако е проверено, да, со секоја почит и респект да се објави истото. Нека биде геслото. Јас, може би, премногу бев заробеник на брзо. Јас сум во основа агенцијски новинар. И таму се го најдов својот олимпи, професионален. И јас стану, и ви кажав и на Инпрес напишавме, брзо, точно проверено. Можда тоа брзо треба сепак на второ место доди. После сега цело проверено, точно проверено брзо, нели? Така. Нека е барем на средина. На средина. Во секој случај ви благодарам премногу што се одзвавте на поканата, што гостувавте во два телевизија, ние контактираме, нели, во секој случај ќе ве барам повторно за совети. Ќе ми биде задоволство. Ви благодарам навистина. Почитувани, тоа беше господин Одил Митановски, гостин во регионалната од ВА телевизија. Чекнавме повеќе теми, верувам дека се она што зборувавме, сепак успеавме да го задржиме вашето внимание. Ви благодарам на вистина што не следевте и останете понатака на ВА телевизија. Пријатна вечер.